Добър ден на сите. Благодарам се што дојдовте на ова дебата, која што се организира во рамките на предметот социологија на комуникациите, професор Сташко Стојановски. Денеска се надам дека ќе имаме интересна и плодна дебата. Моето име е Игор Стојанов, јас ќе бидам модератор, ќе се обидам да ја модерирам дебатата, која што е на тема социјалните мрежи имаат позитивно влијание на младите. И тоа е една актуелна тема уште од појавата на социјалните мрежи. Сигурен сум дека сите од вас имаат и користат и употребуваат социјални мрежи. Меѓутоа, најпре почнавме да ги употребуваме, па потоа почнавме да ги истражуваме и да ги анализираме и да дознаваме кои позитивни и негативни аспекти може да се јават од употребата на социјалните мрежи. Токму затоа и од таа потреба се организираат такви дебати, за да се изанализираат, да кажам, или да се исцрпат аргументите на двете страни, дали социјалните мрежи имаат позитивно или негативно влијание. Предпоставам дека одговорот е некаде на средина, меѓутоа ние ќе се обидеме преку оваа дебата да дојдеме до одговор на тоа прашање. Сигурен сум да според она што видов од говорите на студентите, тие се одлично подготвени, ги имаат сите аргументи за и против. Имаме два тима, ова е дебата која што се одвива по принципот на Карл Попер дебата, во која што има два тима, афирмативци и негативци, едните застапуваат едната страна, другите другата страна, мислам дека ви е јасно, иако ќе ги потенцирам правилата во текот на дебатата. Во тимот на афирмативците, односно од мојата десна страна, Тамара Миладинова, Мирче Петушевски, Јордан Дзембов, и како завршен четврт говорник Емилија Димитрова. Во тимот на негативците Деспина Димитровска, Бојана Коневска, Алмира Јахјаова и завршен говорник Андреј Томев. Тимот на афирмативците се оние кои што тврдат дека социјалните мрежи имаат позитивно влијание. Мислам дека сите ние знаеме и сме свесни за позитивните влијанија на социјалните медиуми. Јас најпрвен збор ќе дадам на Тамара Миладинова, која што ќе ги образложи аспектите. На незиниот говор, реплика имаат право, тимот негативците секој од нив по една реплика. Повеќе. Добар ден на сите, јас сум Тамара Миладинова и во мојот тим се Мирче Петрушевски, Јордан Дзембов и Емилија Димитриева. Социјалните мрежи се базираат на создавање на виртуелни заедници, најчесто се базирани на определени веб-сајтови и алатки кои ги нудат. Луѓите кои што ги нудат онлайн заедниците, понекогаш се сметаат за социјални мрежни услуги или во поширока смисла на зборот, социјалните мрежи обично значат поединец во мрежата на сервисот. Додека онлайн заедниците значат централизирани групи. Социјалните мрежи се изградени се со цел да создадат социјални врски помеѓу луѓето кои делат исти интереси, активности, минато или луѓе кои комуницираат веќе во реалниот живот. Сетовите исто така им услужуваат на корисниците да споделат своји идеи, активности, настани, интереси во рамките на нивните индивидуални мрежи. Ако го погледнеме еволуцијата, најпрво се пораките за комуникација и за пренесување на некои важни работи, подоцна на телефонот кој се уште се развива и најнакрај интернетот со неговата неограничена комуникација. Реална слика дека интернетот е многу побрз и поефикасен начин за договарање и организирање помеѓу младите и исто така интернетот им осможува на младите во образованието и денес нам се ни е во дофат и многу полесно стигнуваме до информациите кои ни се потребни. И се популарно станува... Да, взимаат реплика од тимот на негативците, а умират. Дали колешки, вие знаете дека помеѓу информации за кои што зборувате, дека учениците истовремено може да ги пронајдат и решените задачи по математика, физика и хемија, како и кратките содржини на лектирите, кои што не се случайно ставени како задолжителни во училишната програма? И како сметате дека ова има позитивно влијание на образованието? Ви благодарам. Да, јас се согласувам и не го спорувам тоа, но никогаш, додека тие не внимавале на часот,
или нешто не е било јасно, тие задачи и кратки држени од лектијата и помагаат во нивното образование за да добиат подобри оценки. Исто така, популарно станува и читањето и лекувањето на онлайн книги, и популарно станува и купувањето на храна, облека, делови на коли, мотори и многу други производи. Додека порано е било многу потешко да се најдат некои делови, некои работи, например делови за коли, денес тоа е сето едноставно. Седнуваш, преваруваш на неколку страници и го најдеш потребниот производ, го купуваш и тој ти стигнува до дома по-брзо и по-ефтино. Исто така интернетот нуди и можност на ширење на пријателства, на ширење на видиците и развивање на стражувачкиот дух. Благодарам на вниманието. Ти благодарам, Тамара. Мислам дека беше добро воведно излагање за тоа кои се позитивните аспекти и како што видов дека имаат реплики, ќе имаме интересна плодна дебата, па може би на крајот ќе се вклучи некој од публиката. Спомена дека ги развиват социалните врски и тоа се медиуми кои што имаат можност да ги сближат младите и да ги одржуваат нивните контакти постојано. Ајде да слушнеме воведни одговор од тимот на негативците Деспина Димитровска. Најпрво би сакала да ви се представам, јас сум Димитровска Деспина и денеска заедно со моите колеги Бојана Којнова, Алмира Јахјаво и Адри Томев ќе се обидеме во кратки црти да ја отбраниме тезата кога станува збор за негативното влијание на социјалните мрежи врз младите. Многу ми насметаат дека компјутерите, интернетот се доказ на прогрес, меѓутоа во суштина тоа не е така. Младите едноставно стануваат зависни и тие не можат да живеат без тоа. Постојано мора да проверуваме што има ново на Facebook, на Instagram и така натаму. Се губи нашата креативност затоа што секоја информација која што ни е потребна, ние едноставно можеме да ја добиеме со еден клик на Google. Во книгата The Shallows, What is Internet Doing to Our Brains, на научникот Николас Карп се предупредува на ефектот на технологијата кој што влијае на човековата интелигенција. Потука се поставува прашањето, како всушност влијае технологијата врз нас и како всушност таа си поигрува со младите. Постојат неколку причини. Најпрво можеме да кажеме дека таа влијае, односно ни создава проблеми со спиењето. А односно сината светлина на телефоните всушност може да влијае лошо врз излучувањето на мелатонин, тоа всушност представува хормон кој што го регулира внатрешниот часовник на човекот кога станува збор за спиењето. Односно неговото нарушување има лош ефект врз квалитетот на спиењето, создава лошо расположение кај младите, како и намалена концентрација. Лош ефект од технологијата врз младите исто така предизвикува и губење. Се само имаат реплика од тимот на афирмативците и од Анзамбл. Колешки, не ли мислите дека од овој случај од зависноста на социјалните мрежи влијае самиот карактер на личноста? Да, се согласувам, меѓутоа како што наведов, социјалните мрежи едноставно ги мамат на младите со нивните содржини, така едноставно тие се привлечуваат и стануваат зависни од социјалните мрежи. Кога станува збор за вниманието, исто така можам да кажам дека младите го губат вниманието од важни работи, како што се учењето и проектите на кои што работат, бидејќи тие често мора да проверат што има ново на Facebook. Ова е најголем проблем кај тинеџерите. Тие се обидуваат да извршат повеќе работи одеднаш, меѓутоа тоа најчесто резултира со лош исход. Претераното користење на интернет исто така може да создаде и зависност кај луѓето. Слична на она зависност како кај оние луѓе што се јавува кога тие стануваат зависни од дрога, алкохол и така натаму. Каде всушност се појавува оваа зависност? Оваа зависност се појавува кај така наречените геймери кои што играат видео игри по цел ден, лошо се исхрануваат и не водат внимание на нивното спиење. Кај не се забележани промени во деловите на мозокот, кои што се е поврзани со емоциите, понатаму вниманието, донесувањето на одлуки и така натаму. Кога зборуваме за негативното влијание на социјалните мрежи, исто така треба да наведам дека младите полека, но сигурно почнуваат да се отуѓуваат од општеството. Што значи тоа? Тие ги запоставуваат пријателите, затоа што социјалните мрежи едноставно јасно зарубуваат личноста и таа зборува да комуницира со останатите луѓе.
Во САД доктор Томас Валенте направил истражување на 1562 тинејджери и заклучил дека околу 95% од младите на возраст од 12 до 17 години всушност имаат пристап до интернет секој ден. Кога зборуваме со социјалните мрежи, исто така треба да напоменам дека младите заборуваат да говорат. Односно, тие се одвикнуваат од тоа да разговараат директно со некого, да разменуваат мислење и ставот. Најчестиот разговор кој што се води помеѓу младите, најчестиот разговор кој што се води помеѓу младите, всушност се сведува на фразата: „Не можам да ти кажам сега, ќе ти пишам после на Facebook.“ За социјалните мрежи кој заседува местото на комуникација во четири очи. Заслепени се сме за мобилните патури и тогаш кога се наоѓаме во друштво. Фейсбукот и другите социјални мрежи имаат огромно влијание врз младите, но за жал не толку за нивната социализација, колку во процесот на нивната десоциализација. Што всушност представува социализацијата? Социализацијата представува процес во кој што индивидуите го учат начинот на живот во општеството, што подразбира дружење, размена на вештини и така натаму. Од овде всушност произлегува прашањето па каде е тогаш проблемот со Facebook? Таму младите не разменуваат ставови и мислења доколку не се работи за нешто интересно, привлечно, духовито. Доколку таквата информација не е интересна и духовита, тогаш се губи потребата истата да биде споделена на Facebook. Ова е само еден момент од влијанието на оваа друштвена мрежа во животот на младите, што секако е резултат на новиот начин на комуникација кој што таа го продуцира. Односно, комуникација која што, каде што отсутствува говорот како единствено оптимално средство за обштење помеѓу луѓето и тие влегуваат во свет на така наречена нема комуникација. Ви благодарам на вниманието. Ви благодарам да свина. Се надам дека ќе биде добар момент, добар повод за сите да подразмислат за потребата на социјалните мрежи. Одиме со вториот сет на излагања од тимот на афирмативците Мирче Петрушевски, кој што сметаат дека социјалните мрежи имаат позитивно влијание. Благодарам пред се. Јас се борувам за социјалните мрежи во образованието, односно за влијанието за социјалните мрежи во образованиот систем. Во оста на социјалните мрежи во образованиот систем, веќе од повеќе истражувања се докажува дека влијаат позитивно. Социјалните мрежи може да се применуваат во наставата во училиштата и во факултетите. Тие подобруваат соработката, потикнуваат креативност, мотивираат. Интеракцијата и конверзацијата меѓу луѓето се одвива на позабавен начин, преку текст, слики, музика и видеа. За училишна работа најповолно е користење на блогот и на вебсајт. Особено е најполезно да го самиот професор тој блог го создава на часот, односно преку прашања, задачи, објавува различни линкови од интернет и содржини, кои ќе болеснат разбирањето и усвојувањето на материјалот што се обработува. Имаме реплика од тимот на активистите Боен. Велите дека младите учат од социјалните мрежи, но дали сметате дека секој извор е вистинит и нуди поучна содржина за младите? Како што веќе кажав, најполезно е кога самиот професор го подготвува тој блог и тој веќе знае дека истражените содржини се точни, така што мислам дека младите се доволно свесни да знаат дали станува збор за вистините или лажни информации. Самата употреба на социјалните мрежи во образовниот систем потикнува креативност и творење, а со тоа кај младите потикнува и на преварувачки дух. Младите при повеќе вид на настава можат да се самооценуваат, да соработуваат, да комуницираат надвор и да се помагаат. Веќе денес, повеќе активности, како наставни, така и во наставни. Учениците и студентите се во можност да испратат своја задача, проект, да организираат некако вид на настава во скоп на училиштето, да организираат надпревари, се ово преку позитивното влијание на социјалните мрежи. Студентите исто така имаат силна и позитивна врска со социјалните мрежи. Тие ни овозможуваат лесен начин на споделување на информации, лесен начин на комуникација и лесен начин на меѓусебно помагање. Можеме да кажем дека социјалните мрежи на некој начин додржуваат студентите во контакт, без разлика на колкава оддалеченост се наоѓаат. Оддалеченоста на студентите или учениците може би во некои земји не е проблем, но ако зборуваме за една Австралија, овде студентите се оддалечени од 100 до 200 км. Кога би се запрашале како овие млади луѓе комуницираат меѓу себе и во исто време се помагаат, одговорот е едноставен, преку поволноста и моќта на социјалните мрежи. Исто така денес во нашата држава, па и широк светот, по повеќето земји младите како студенти заминуваат во друга држава.
се со цел да шират пријателства и по-добра иднина. Но кога ми замисляли како еден млад човек од 18, 19 или 20 години ќе замине далеко од своето семејство, колку би умил тешко без своите близки и без старите навики. Тешко е да се замисли како би му било на човек на овие години во ваков случај. Ово уште еднаш ја докажува поволноста и мокта на социјалните мрежи, како во секојдневниот живот, така и во образованието. Благодарам. Слушам интересни аргументи до сега. Одиме повторно со тимот на медиците Бојана Конева, зашто мислам дека социјалните мрежи немаат позитивно влијание. Добар ден на сите. Јас ќе се надополнам во врска со негативното влијание на социјалните мрежи, со што најпрво сакам да зборувам за интернет комуникацијата на младите. Со самиот пристап на младите кон социјалните мрежи, тие создаваат еден нов тип на комуникација меѓу себе. Правилниот македонски јазик губи своето место и се повеќе се заменува со неправилни зборови. Лексичкиот состав на јазикот, како и синтаксичките правила на нашиот јазик, се повеќе претрпуваат промена, бидејќи комуникацијата кај младите се повеќе се сведува на мразеливост при пишувањето. Односно, сакам да кажам дека тие, односно младите, се наместо да пишуваат целосни зборови, се одлучуваат да пишуваат скратеници, разни варваризми, сленгови, пишуваат според некој невообичаен редослед на зборовите, а нивната мразеливост оди до тоа што тие пишуваат две, три, па и повеќе реченици слеано, без притоа да употребуваат никаков интерпунктиски знак. Што значи? Дека надвор од социјалните мрежи, младите едноставно забораваат како е правилно да се пишува на нивниот јазик. Социјалните мрежи за младите представуваат пречка во нивниот интелектуален развој. Затоа што тие се преокупирани со нив, сметат дека треба да го запоставуваат училиштето, бидејќи она што го учат во училиштето и го слушаат на социјалните и го слушаат во училиштето е истото тоа што тие можат од дома да го прочитаат на социјалните мрежи. Но при тоа не земаат во предвид дека не секој извор на социјалните мрежи е вистинит и може да ги пружи поучна содржина. Склони кон социјалните мрежи, младите повеќе одлучуваат да седат дома пред компјутерот, отколку да идат надвор и да се дружат со своите врсници, со што на некој начин тие губат реалната слика за светот. Сепак, најголемо влијание в социјалните мрежи имаат врдецата во нераните возрасти. Па дали сте забележали дека се помал е бројот на деца кои што играат во парк, на улица и во училишните дворови? Да, бројот е се помал и станува се помал и помал. Затоа што децата, оние кои што очекуваме да ги најдеме толку на овие места кои што се наменети за детски игри, се наоѓаат дома пред компјутерот. Тие овде ги играат игрите и тоа не било какви игри. Најчесто тоа се игри со насилство и игри со потреба на оружје. Ваквите игри и... Сино ми имаме реплика од тимот на математиците Мирчо. Благодарам. Зошто мислите дека социјалните мрежи се единствен извор на насилство кога децата се сакјаваат со тоа во секојдневието, односно во интеракција со родители, другари, на улица, во училиште? Да, јас не го спорувам фактот дека децата не се соочуваат со насилство во секојдневието, но сметам дека најголем фактор за децата да станат насилници, да се изградат како такви личности во животот се социјалните мрежи. Токму од причина што тие најголем дел од денот поминуваат на социјалните мрежи и се зависни од нив уште од најраните возрасти. Со тоа што ги играат таквите игри со насилство и оружје, кај децата помагаат да се изградат како личности кои што подоцна во животот своите проблеми ќе ги решаваат токму на тој начин, односно со потреба на оружје и насилство. Децата го имитираат она што го гледат од социјалните мрежи. Социјалните мрежи кај младите создаваат еден тип на зависност. Тие најголем дел од денот, како што веќе и напоменав, го поминуваат на нив, односно читајќи најразлични содржини на интернет, кои што наместо кај нив да создадат чувство на хуманост, чувство на толеранција и почитување, се случува сосема спротивното. Кај нив се раѓа чувство на страв и недоверба. Од социјалните мрежи кај младите зависи дали тие ќе си веруваат во себе, дали ќе се сметаат за убави или не. Односно, се тоа се сведува на лайковите кои што ги добиваат на фотографиите кои ги постираат на социјалните мрежи. Младите чувствуваат голема потреба и притисок да изгледаат убаво на социјалните мрежи. Затоа, до каде може да оди зависноста на социјалните мрежи, можам да прочитам еден пример, односно, изјава на само 14-годишно девојче од Англија,
а вече толкова зависно от социалните мрежи. Доколко не бървам селфи фотографии, няма да бъда популярна на училище. Во текот на ден отправам от прилика 10 фотографии, а на Фейсбук постирам 2. Ако постирам повеќе од 2, луѓето се вознемируваат, бидејќи стануваш досаден и не ти кликнуваат лайк на фотографијата. Секако, битно е да имаш лайкови. Колку повеќе ги имаш, толкова си и по-популарен. Во текот на ден губам по 2,5 часа правите фотографии. И доколку добивам повеќе од 80 лайкови, тогаш ја бришам фотографијата. Тоа е срамно и прави да се чувствуваш несакана и неразположена. Но доколку добиеш повеќе лайкови, тогаш цел ден ќе бидеш разположен. При овој пример гледаме всушност колку децата може да бидат зависни од социјалните мрежи, од нив и зависи како тие ќе бидат расположени, како ќе се чувствуваат и дали ќе бидат среќни. Ви благодарам. Ти благодарам на тебе. Ако среќата зависи од бројот на лайкови, окей, одиме со тимот на афирмативците, Јордан Дзъмбов како трет говорник. Здраво на сите, јас само ќе се надоврзам на моите колеги кои исто така го утврдија фактот за позитивното влијание на социјалните мрежи. Јас ќе зборувам за социјалните мрежи кои играат, социјалните мрежи играат голема улога во купопродажбата и во економијата во денешно време. Социјалните мрежи играат голема улога во развитокот на пазарот во денешно и модерно време, во кое се ни надобат и невозможува да ни бидат достапни продукти од целиот свет, преку така наречените интернет продавници, кои се секојдневни на луѓето во целиот свет. Овие интернет продавници се најмногу достапни преку основните социјални мрежи, како што се Facebook и Instagram. Ако го продажбата за околу 100% се зголемува во нашата земја секоја година, па можеме да се кажеме дека и поголемите фирми почнуваат да го практикуваат овој начин на работа. На локално ниво преку социјалната мрежа Facebook имаме повеќе интернет продавници кои нудат најразлични производи, па дури и недвижнини и автомобили. Има повеќе веб сајтови како што се Реклама 5, Пазар 3, Купи Продај и многу други, а во светски рамки имаме сајтови како што се AliExpress, eBay, Alibaba, кои дени се покажуваат моќта на социјалните мрежи. Се зборуваат само реплика од тимот на AliExpress. Колега, би сакала да ви прашам дали вие сте запознаени дека со процесот на продажба од страната која што ја наведовте, AliExpress, често производите не стигнуваат во оригиналната форма како што да ја наведено и на самата страница. Да, колешки, свести сме за тоа, но во воведот на страницата пишува дека секој производ кој нема да ви се допаѓа, односно може да биде и оштетен, а ќе ви биде рекламиран и парите ќе бидат безбедно вратени на вашата сметка. Кои дени се потврдуваат моќта со тоа што се едни од најбогатите луѓе во светот, исто така како позитивно влијание е и процесот кој се нарекува електронска банка, односно iBanking, кој во светот се спроведува многу одамна, а сега е достапен и во Македонија, со кој се олеснува работата на секој човек, со тоа што луѓето кои се во перифериите на градот не мора да патуваат секој ден и да губат време по стотици километри, тоа може да го остварат и од местото на живење. Секоја трансакција или извршено плаќање ќе бидат успешни и прецизни. Ви благодарам. Ти благодарам и на тебе, но сосем на крајот имам уште една реплика. Дали вие, колега, сте свесни дека при процесот на купопродажба можете да дојде до злоупотреба на личните податоци и измам? Да, свесни сме, но постојат специални организации кои се грижат за вашите податоци, односно нудат заштита за сите ние да можеме да купуваме безбедно. И уште Алмира Јахјаова, која што од тимот на негативците со својот двор, потоа ќе изслушнаме и завршните говорници. Добар ден на сите од мене. Јас ќе се надоврзам на моите колешки, односно ќе зборувам за негативното влијание на социјалните мрежи. Најпрво треба да бидеме свесни дека интернетот веќе одамна почна да управува со животот на младите, но и со постарите. Ништо без добива на Facebook, Instagram или Twitter. Родителите сметајќи дека нивните деца се мирни се додека се пред компјутери, лаптопи или телефони и не овозможуваат нивната употреба, а притоа жалејќи се дека нивните деца биле зависни од таа технологија.
Плюс фактор за децата да станат зависни от технологията е то, що нивните родители по големи отдел отделно поминуват на социалните мрежи и то влияе върху една нормална состоява. Много е тежко да контролираме каква информация ни дойде до всяко дете. Затова трябва на време да ги отръгнем, да ги спречим тия влияния, бидейки не знаем какъв ефект ги имат в нивния живот. Кога станува сбор за Фейсбук, не смятате дека освен социалните мрежи кои го нарушуваат реалниот живот на младите, дали има и други причини кои исто така го нарушуваат реалниот живот на младите? Да, колешки, исто така има и други фактори кои што ги отрмуваат луѓето от реалниот живот, но како што истакна дека по-големият дел от денот тие го поминуваат на социалните мрежи, смятам дека тие са допълнителен фактор, за да се отръгнат от нивния от реалния живот. Кога стана збор за Фейсбук, да, актуална тема и ден-ден. Всъщност се поставя въпрошението дали Фейсбукът е место за социализация или десоциализация. Много от нас отбиваме прошетка от природа заради така нареченото кафе мобилът на Фейсбук. Социалните мрежи ни възможен широк брой на приятели, но за чудовъчка е повързаността на този брой на приятели и осъмеността в реалния живот. Преко социалните мрежи събираме приятели, като да се пощенски марки, не обърнувайки внимание на квалитетът, тук на квантитетът. На место дружение отбрахме да правим фотографии, статуси и лайкови. Всъщност споделвам, значи постоя. Фотографирањето всъщност е то, што преко фотографирањето ние ги изберем оние най-добри фотографии и ги се изтакнеме на социалните мрежи. Односно очекуваме повеќе од технологијата, наместо едни од други. Така се случува една парадоксална ситуација, колку по-голем број на пријатели, толку всъщност се повеќе осамени. Кога се свърнеме по модерниот свет, каде секој од нас се определува според неговите лични достигнувања, според имиджот кој го промебира и начинот на трошење на неговите пари. Толку поради тоа, луѓето веќе одамна ги изгуби своите социални и семейни вредности, стремејќи се кон себе промобирањето и системот на модерно вреднување. Причина за зависност од социалните мрежи е всъщност самата любопитна природа на човекот. Всъщност прашањето за тоа што се случува некаде, на кого му се случува, со кого, не отвлекува от тоа реален живот и от личните проблеми. Много често на социалните мрежи сме свидетели на един лажен сияй на нечий живот, кое е допълнувачки фактор за депресията към младата популация. Кога става това сбор за онлайн реален живот, монотонията ни е доста честа да поема нашите животи. Но дали тоа е така и на социалните мрежи? Секако дека не. Там постоянно наоѓаме некој нов пост, ново видео, нова слика. Гледајки ги овие новости, помеѓу нас се јавува еден вид на любомора и конкуренција. Како и за се останато во живото, така и за социалните мрежи важи правилото. Дали ние корисно ги употребуваме или злоупотребуваме. От една страна добиваме широк број информации и новости, ширени на пријателства, но от друга страна добиваме двојно побојано злоупотребување на нашите лични податоци, осамен живот и виртуелно на реален свет. И на крај сакам да истакнам дека според сето ово што го кажа, сметам дека интернетот има поголемо негативно влијание, отколку позитивно. Ви благодарам. Одеме со завршените говори, да благодарам и тебе. Имам уште 20 говорници од секој од тимовите како завршни, кои што ќе сумираат за се оно што зборувавме сега. Од тимот на афирмативците прво ја покажувам Емилија Димитрова. Здраво и од мене. По сето ова што го кажа моите колеги, можеме да дојдеме до заклучок дека интернетот драстично ни го промени животот во 21-виот век и тука се уште постои тоа недоразбирање дали интернетот всушност ни носи позитивни или негативни влијани и како всушност влија врз самите нас. Но да бидеме реални, точно е дека постои и негативна страна заради социјалните мрежи, но ако погледнаме и во секојдневниот живот, секоја ситуација има и позитивна и негативна страна. За жал, нашите мозоци се програмирани на тој начин да во целата светлина ние всушност се концентрираме и ја бараме она ситна мала темна точка. Но свесни сме и можеме да се сложиме сите дека интернетот навистина не го олесни животот денеска. Миграцијата, например, постоела, постои и најверојатно ќе постои. И сега замислете, со еден клик само, ние можеме да ги бидеме нашите најблиски и надвор од нашата држава.
Най-големите виновници за това, що постоят негативностите от социалните мрежи, сме луки самите ние. Негативностите доаѓаат от тоа, што ние немаме доволно знание за како правилно да го применим интернетот. Исто така сметам дека клучна улога имаат и родителите, бидејќи ако нашите родители постојано свободното време го поминуваат пред телевизор, пред компјутер и на телефон, тогаш најверојатно и нивните деца ќе одат по нивните стапки. Најчесто, како што напомена и мојата колешка, интернетот е еден од најбрзиот, најефикасниот начин на комуникација. Добро знаеме дека во минатото најпрво тоа биле писмата, а потоа и телефоните кои што денеска забележуваме многу голем напредок. Сметам дека доколку односите на младите не се сведуваат само на лайк, комент, твит, пост и така натаму, сметам дека социјалните мрежи би ни носеле повеќе поволности отколку што ги предизвикуваат некаква загуба. Ви благодарам. Здраво на сите, јас сум Андер Томев и јас ќе го давам завршен одговор за оваа дебата. Социјалните мрежи одможуваат комуникација помеѓу корисниците на интернет и тие претставуваат еден вид форма на дружење. Во време на современи технологии секој од нас којто може да се изрази преку интернет, да постави свои содржини кои што може да бидат добронамерни и точни, а исто така може да бидат и злонамерни и неточни. Но сепак корисниците треба да знаат и треба да бидат свесни дека покрај корисни информации имаме и некорисни информации, а тоа може да бидат различни видови на измами, лаки, манипулации и слично. Изманипулираните луѓе понекогаш може да се соочат и со губење на дел од своите материјални и морални вредности. Комплексниот криминал во денешно време е во се поголем подем, имаме голем број на организирани хакерски групи, злонамерни поединци и компјутерски криминалци кои што имаат за цел да заразат некој компјутер со злонамерен софтвер. Социјалните мрежи имаат негативно влијание врз самата комуникација и образованието кај младите луѓе, како што можеме да видиме нашиот лексички состав на јазикот, како и антаксичните правила кои што ги изучуваме во текот на нашиот јазик, тие од ден во ден трпат се поголеми промени, како резултат на социјалните мрежи, па така многу лесно можеме да видиме дека младите лица во денешно време во нивната комуникација се сведува на некои ново оформени зборови, различни видови на израки, искази и слично. Социјалните мрежи и така тие имаат негативно влијание врз интелектуалниот развој кај младите деца во денешно време каде што малите деца уште од многу мали ноде се увлечени во современата технологија, нивните родители им дозволуваат да ги користат нивните компјутери, лаптопи, телевизори се социјално на еден начин тие да бидат мирни, но после од друга страна родителите велат дека нивните деца се многу занесени во современата технологија. Може да се забележи дека под влијание на социјалните мрежи младите полека, но сигурно почнуваат да се оттупиваат од самото општество. Многу често младите не сакаат да излезат во природа, да шетаат, да се релаксираат, а причината поради кој што тоа го прават е како молат за време на Facebook. Социјалните мрежи може да се забележи дека имаат негативно влијание кај луѓето, каде што тие предизвикуваат и нечи сјајни некој лажен живот, па така луѓето почнуваат да паѓаат во депресија. Во денешно време, каде што светот преставува пари секој, од нас луѓето се стреми да направи нешто повеќе во животот, па така амбициите кај самите луѓе од ден на ден се повеќе растат и се зголемуваат, а можеме да забележиме дека нашиот друштвен живот е изложен на многу голем предизвик. Можеме да забележиме дека младите лица во денешно време и многу тешко комуницираат само како резултат на социјалните мрежи. Тие не знаат да се изразат на добар начин, многу тешко се случуваат во четири очи. Може да се забележи и дека
младите во денешно време почнуваат да ги напуштат и нивните вредности, како што означуваат љубов, а само добро почни да го ви. Благодарам. Ти благодарам и тебе, тоа беше последен договор. Ти се обидам со себе на крајот да ги сумирам само поентите од двата тима. Од тимот на афирмативците, оние кои што сметаат дека социјалните мрежи имаат позитивно влијание, споделија аргументи дека социјалните мрежи помагаат во реализирање на социјалните врски, да споделуваат информации помеѓу младите, овозможуваат полесен и брз начин на комуникација. Во смисла, вториот аргумент им беше дека се добри за образовниот систем, се споделуваат домашните задачи, полесно ноѓаат, комуникација имаат со професорите и, например, е добро за студенти кои што заминуваат од дома, можат полесно да комуницираат со своите близки, кои што се надвор од местото кај што тие студираат. Третиот аргумент беше дека играат голема улога во економијата, па ние овозможуваат или олеснуваат економијата, продажбата на интернет и дефинитивно играат огромна улога во промената на нашиот живот во 21 век. Во тимот на негативците, нивните главни аргументи беа дека имаат влијание врз спиењето, дека се создаваат зависност, клична независност од дрога и дека не оттугуваат од општеството. Споменаа и неколку истражувања кои што се правени за негативното влијание. Вториот аргумент им беше дека забрава да користат македонскиот јазик и неговата правилна употреба благодарение на предоставам глобализацијата и интернетот, прават се повеќе граматички грешки, се помалку деца се играат на двора, се повеќе се затворени дома, играат игри со насилство, кои што подоцна го пренесуваат и меѓу себе. Исто интересен аргумент беше дека среќата зависи од бројот на лайкови и од таа популярност која што имаме на социјалните мрежи. И остваруваат тешка комуникација, беше еден од другите од моментите. Јас, особено за крај, ќе се давам за слово да кажам дека според мене и според ова што го слушам себе, социјалните медиуми сами по себе немаат негативно или позитивно влијание, туку нашата употреба на нив, дали ги употребиме во позитивна или негативна смисла, го дава позитивното и негативното влијание на социјалните мрежи. И благодарам на сите, ова беше супер дебата, се надевам дека следните клетки ќе